почитувани. СДСМ и МВР на Оливер Спасовски молчат за кубојската оружена пресметка во Скопски Чаир. Вчера не одговорија дали за лицето кое што пукало кон полицијата заради контрола на возило и потоа е ослободено, е осудено за истото дело и веќе цела година има наредба од СВР Скопје да биде приведено за извршување на затворска казна. Оливер Спасовски повеќе не смее да се крие и како прв човек на МВР мора да одговори. Дали Ариф Асани, функционер на ДУИ и втор човек во Бирото за јавна безбедност, е снимен од камерите на системот Safe City, од безбедностните камери, вечерта на местото на пукањето во Чаир? Дали заменик директорот на Бирото за јавна безбедност е снимен од камерите како трча кон полициските службеници, а тие по разговор со него го пуштаат лицето да замине? Дали постои снимка од системот Safe City на која што се гледаат полицајците и Ариф Асани, а на снимката нема други лица? Дали полицајците во своите службени белешки прикриваат дека Ариф Асани влијаел тие да го ослободат лицето, па е наведено дека поголема група на граѓани ги попречила да го приведат лицето? Почитувани, МВР под Оливер Спасовски не смее да биде испостава на СДСМ и да служи за самоволие на ДУИ. Доколку врхушката на СДСМ сакаат, тие можат да бидат заложници на ДУИ, но Македонија, ниту било кој граѓанин, не смее да биде заложник само и само за гола власт на СДСМ. Со СДСМ, наместо извор и гарант за безбедност на граѓаните, МВР стана извор на небезбедност. Оливер Спасовски, доста се криеш, ова е огромен скандал. Македонија не смее да биде мафијашки рај за ти да бидеш министер. Премногу е. Ви благодарам.